Во исчекување на одлука на дисциплинската комисија при ФФМ за инцидентот што се деси меѓу во фудбалскиот натпревар меѓу Башкими и Саса, раководството на фудбалскиот клуб Башкими остро се спротиставува на сите злонамерни пишување по портали дека во Куманово на ден на тој ден имаше насилство. Ние имаме видеозаписи од самиот натпревар, исто така имаме изјави од представници на гостинската екипа дека пречекот испраќањето на гостинските играчи, исто така и на сите службени лица бил во нормален тек и дури над просечното во втората македонска лига. Затоа очекуваме дека дисциплинската комисија при ФФМ нема да спаѓа под влијание на вакви злонамерни пишувања по портали, каде намерно се хипобилизираше еден мал инцидент што немаше никаква врска со инцидентот кој се случи во Тетово меѓу Тетекс и Саса. Фудбалскиот клуб Башкими се надева дека дисциплинската комисија на крај ќе донесе праведна одлука и дека нема да забрани задоволството на нашите гледачи кои ги имаме во голем број да дојдат и да не следат. Фудбалскиот клуб Башкими осигурува дека следните надпревари кога ќе биде домаќин, организацијата ќе биде во највисок можен ниво, како што беше и со надпреварите против Охрид, против Беласица и против Победа. Благодарам.